Иако светот во континуитет се залага за слободата на говорот, особено кога се во прашање медиумите, сепак бројот на новинари кои поради својата работа завршиле зад решетки е сѐ поголем. Тоа го тврди и Комитетот за заштита на новинарите со седиште во Њу Йорк, според кој рекордни 262 лица се наоѓаат во затворите ширум светот поради својата работа. Тоа е најголем број притворени новинари откако комитетот кон почетокот на 90-тите години на минатиот век почнал да го спроведува годишното истражување за новинари зад решетки. Практично годинава за тројца притворени повеќе е соборен минатогодишниот рекорд, кога во затвор биле 259 новинари. Трите земји во кои има најмногу затворени новинари се Турција, Кина и Египет. Само во Турција се евидентирани 73 новинари кои се наоѓаат зад решетки. Во големата Кина тој број е 41, а во Египет дваесетина. Станува збор за новинари кои се уапсени поради вршење на својата работа и се однесува на периодот во изминатите 11 месеци. Притоа во овие податоци не се вклучени новинарите кои биле притворени, а потоа во текот на годината се пуштени на слобода.